Добар ден, почитувани представници на седмата сила, новинари и од пишаните медиуми, од електронските медиуми. Да ве поздравам, да ви посакам пријатен ден и да ви кажеме што ќе се случува по повод 11-тиот меѓународен тамурашки фестивал, кој ќе се случи на 21 и 22 август годинава, значи во петок и сабота, на градскиот плоштад во 20 часот и 30 минути е почетокот на фестивалот. Значи традицијата продолжува. Вие сте ни верни сиве овие години и ви благодарам на вашето присуство, на се она што го направите во овие години за афирмација и продолжување на таа традиција тамурашка. И сум во на големо задоволство да кажам дека успеавме во овие 11 години со подршка на градоначалникот на општина Куманово, господинот Зоран Дамјановски, со советниците, односно советот на градот на општината Куманово, да обстоиме и да овој фестивал биде навистина престижен фестивал во Македонија, да си го најде местото под сонцето и да афирмира и нови тамбурашки состави и гости во сите овие 11, односно 10 години, преку 80-тина од оркестри од југоисточна Европа, од бившите југословенски простори, да бидат гости во нашиот убав град. Сега би му дал збор на началникот да ве поздрави, а потоа ќе разговараме, односно ќе кажеме нешто за програмата и околу тоа што вас интересира како новинарски прашање. Проверете нас. Благодарам, Нино. Еве, и јас како дел од организацијата на Тамбрашкиот градски фестивал, денеска објавуваме дека 11-ти пред Тамбрашки фестивал на градски плоштад, како и секојаш досега, звучни имиња ќе има од областта на тамбрашкото музицирање. Главната звезда ќе биде Шкоро, познатиот интерпретатор на таков и неговател на таков тип на музика во Хрватска. Има познати брендови од Војводина, Мажарска, Словенија, значи како и секоја година добри состави за убаво тамбрашко доживување. Ово е фестивал, ревијарен фестивал, нема натприроднички карактер. Локалната самоуправа и Советот на општината во развојната програма на култура секоја година го става со една сума на средства издвојува. Оваа година вкупната сума која е за подршка на фестивалот е негде околу 400.000 денари, заедно со она што се логистичката подршка за изведување на фестивалот. Према и буџетот на општината, бидејќи се наоѓаме во една таква финансиска ситуација, како што стално потенцирам, толку беа можни средства за да се одделат од развојната програма на култура и да го поддржиме овој фестивал. Голема благодарност на луѓето кои работат во Фондација за спорт и култура, кои и во овие времиња, каде има ниска буџетска поддршка, односно ниска финансиска можност, поддржуваме тренд на културата и не случајно Куманово беше препознатлива точка на културата во измината декада, од аспект што овие културни работници направија да Куманово се етаблира во градови кои негуваат култура специфична за овој регион и потреби. 11 милиони фестивал почна со почетокот на мојот мандат, 11 години нетрадиционален фестивал, кој значи и единствен таков вид во Република Македонија и регион. Сакам мислам да искористам вашата присутност и да кажам дека негде во почетокот на септември е фестивалот на ливено дувачки инструменти или Рома Труба Фест, исто така фестивал кој отпочна пред една декада. Денеска, после ова, ќе одиме да ги посетиме ликовната колонија Пенинце, која има една огромна традиција, скоро пола век од нејзино постојање со некои мали прескоци во времињата кога не се можни одржување. Тоа беше Матејче, па беше Прокопчински, имаме едни прескоци. Сега
тоа е у континуитет, значи сите традиционални манифестации кои се специфични за Куманово се одржуваат. Значи, повторувам, Советот на општината, која ја поддржува програмата предложена од градоначалникот, е главниот покровител. Имаме поддршка и од Министерството за култура, некоја поддршка која по долги макеве година-две наназад влеговме во агендата со символична сума на средства. Така да мора да истакнам дека медиумски покровител е 24 вести. Моја голема благодарност за 24 вести, бидејќи другите медиуми ни бараа средства, ја не знам, сите дават средства да се снимат фестивали, нас обратно ни бараат средства да ја снимат фестивалот. Меѓутоа, ја да искажувам мојата благодарност према овој медиум кој најде разбирање да го овековечи. Секогаш овој фестивал бил медиумски презентиран. И исто така на кумановските тамбураши, кои се главни виновници, кои направија бренд од Куманово за тамбурашкото музицирање, бидејќи они се тие кои успеа да го промовират, и сега Куманово има една плејада на тамбурашки состави, познати во Македонија и поширок. Значи, сакам да истакнам, нека Куманово живее со тамбурашката музика и нека биде традиција вековна. Ова што го правиме за едината на младите луѓе кои го сакат овој тип на музиката, а знаеме сите дека во боемството тамбурашката музика е предоминантна, така да мислам ќе обстане на овие простори и ќе дава уште многу подобри резултати. Благодарам фондација Богомилово Величковски, најголемиот бренд, впрочем и големиот добитник на сите награди на македонската музика во посебно време. Ви благодарам, градоначалниче. Јас само сакам да ви информирам за двете вечери што ќе се помести на реков во петок и сабота 21 и 22 август од 20:30 часот на градскиот площад. На првата фестивалска вечер, како домаќини, ние секоја година традиционално наши тамбураши, кумановски, ќе го отворат фестивалот со гости на фестивалот. Тоа се дел од екипата која настапи на Звезда Гранда, тоа е господинот Игор Васильков, потоа Мартинијан Кириловски, исто така многу познато име од младите и надежни пејачи од Куманово, кој е иднина на Куманово заедно и со Ивона и со сите што настапија. Потоа тука ќе биде мојата драга и наша колешка сограѓанка Маргица Антевска со нас. И јас ќе настапам со нашите тамбураши, за да како вовет во она што ќе се случи Мирослав Шкоро со својот тамбурашки бенд доаѓаат од Загреб, од Хрватска, за да го наистина овој настан дигнат на едно ниво кое и го има овој фестивал. Ќе бидат главната атракција или звезда на ова прва фестивалска вечер, што ќе се случи во петок на 21. На 22 ќе настапи тамбурашкиот оркестар Бана од Сегедин, Унгарија. Тоа се прв пат од Унгарија имаме ние фестивал, сме имали од Чешка, од Австрија, кој настапи еден прекрасен, одличен тамбурашки оркестар. Втори поред ќе биде тамбурашкиот состав Ла Банда од Нови Сад, тоа се 8 девојки кои прекрасно свират на тамбура, ќе свират овој пат исклучиво забавна музика во тамбурашки аранжмани. Трети ќе настапи тамбурашкиот оркестар Випавски тамбураши од Словенија. Имаме традиционално добра соработа со тамбурашкото движење кој е многу развиено во Словенија. Од Випава доаѓаат випавски тамбураши, исто девојки кои свират на тамбура. Тоа се 9 членки во составот на випавски тамбураши и едно големо изненадување, ние за прв пат имаме гости од престижниот светски тамбурашки фестивал Тамбурица од Нови Сад, која година се одржа на Петров Варадин во Нови Сад 6-ти пат поред. Значи, гости ќе бидат на фестивал познати композиторски имија Јован Адамов, Јован Пејчик, како директор на фестивалот, едно големо изненадување. Значи, они ќе не почестат со еден одличен тамбурашки составот на Нешо Јовановиќ, тамбурашки оркестар од Дероње, тоа е едно место во Војводина кај што се правеше светскиот тамбурашки фестивал. Они ќе го затворат фестивалот, значи тамбурашкиот оркестар на Нешо Јовановиќ од Нови Сад.
Тоа е понудата музичка во овие две фестивалски вечери. Уште една голема благодарност до вас како медиуми, реков, без се она што не се забележило, не се ни случило. Вие не поддржувате во нашата намера да овој фестивал остане на врвот на македонската музичка сцена во делот на тамбурашкото музицирање. Благодарност до Советот на градот, до градоначалникот, до сите љубители на тамбурашката музика и ги канам нашите сограѓани и сите од Република Македонија да бидат дел од нашето чествување по повод 11-тиот меѓународен тамбурашки фестивал. Ако имате некои прашања, povedете. Присуство на амбасадори од UNDP, земјите учеснички на групите, составите од земјите од кои доаѓаат, поканени се неколку амбасадори, ќе има присуство на меѓународна заедница, гости, угледни луѓе од фестивалите од регионот, така да ќе има едно доживување на градскиот проспект, само времето не постучи. Вие презентирате овој град, мултиетнички град. Од сега што гледам фестивалот немате ништо. Јас се сложувам со вас, ние во минатото направивме неколку напори да поканиме состави од друга етничка заедница, канеме групи од Косово и од Албанија, меѓутоа овој тип на музицирање не е практичен во тој дел, така да не сме имале одговор во претходниот период на овакви состави, на специфична музика, така да јас не можам во културата да ставам резка граница во етничкиот дел. Значи, видите, ние овдека немаме, овој интернационален, немаме агенда на етничка застапеност, а фолклорот го почитуваме, знаете дека го поддржуваме фолклорниот дел, а меѓународниот фестивал е фестивал на учесници кои имаат таков тип на музицирање. Во минатото сме имале контакти со некои состави од Косово, од Албанија, меѓутоа нема овако вид музицирање и не пријавија учество до сега. Во иднина, секоја таква иницијатива, ако имате можност да ви направите конекција со таков состав, во наредните фестивали ќе бидат вклучени како учесници на фестивалот. Ние до сега немаме добиено позитивен одговор од ниедни општини кои се од друг етнички состав, потоа од албанската заедница за учество на вакви фестивали, ради спецификата на музицирање. Тоа е управо дека можат и тоа како да отпеат одлично, тоа се стари македонски песници на македонски со презнак, тоа е одлука нивна, ќе ги пратиме ние како тамбурашки со нашиот тамбурашки состав, со пробиг направени и ќе биде изненадување како тие знаат и тоа како да отпеат добра народна песница. Значи ќе видите кога ќе видите и затоа е изненадувањето уште поголемо и Мартин и ја со извинување една страна на Ивона што не може да биде присутна од оправдани причини, јас ви информирам. Иначе се ова што ја бејано сите ќе плюс наши Игор Василков и Маргит Станковски. Јас сакам само да дополнам во однос на ова прашање, тоа беше моја идеја. Јас како човек што ја промовира оваа музика со доаѓањето 14 фестивал и така натаму, бидејќи еден од најголемите имиња во овој вид на музицирање е Нино Величковски. Маргит се голем бренд исто така, меѓутоа на нашето небо се појавуваат нови имиња кои даваат надеж дека Кубано продолжува во таа насока и му кажам на директорот на фестивалот, односно директорот на фондацијата, да направи напори овие големи таленти, луѓе што покажаат големи способности и квалитет во тие настапи, да се вклучат во овој правец и напорот е да они се адаптираат на ова музицирање. Значи, сака да прикажеме најдоброто од нашиот град во однос на тој тип на музицирање. Господин Дамјански, уште едно прашање. Споменавте дека освен општината која што го поддржува фестивалот со 400.000 денари, така еден од поддржувачите на Министерството за култура. Ме интересира колку висината на средствата што ги дава. Да, ние како апликанти, јас ќе одговорам, Фондацијата за култура и спорт аплицира при Министерството за култура во тој одреден термин. И еве трета година добиваме, оваа година 200.000 денари се проектирани. Во транши ќе бидат
пуштени секој година тоа, што се, мината година беше 150.000, ова година е 200.000. Инаку, како бенефит морам ова да ви го кажам дека во овие 11 години од ова што го работиме има преку 5, односно 6 тамбурашки оркестри во Куманово, да ги набројам од Гезме до Наздравје, до кумановски тамбураши, до наши тамбураши, тука и Свети Николе, минатата година настапија. Ова тамбурашка приказна, значи, продуцира уште тамбурашки музичари и тоа е еден бенефит и на градот, и нормално на општината, на републиката. Јас пак ќе кажам, ние сме благодарни на средствата што ги добиваме, со цел да исто до година малку повеќе се вклучи и бизнис секторот, за да можеме да го дигнеме на уште поголемо ниво фестивал. Но еви со средствата кои се, ние успеваме да го задржиме нивото и квалитетот на фестивал. 2.500 евра, 150.000 денари. Ова година се со решение, мислам дека е планирано, 200.000 денари. И замислите, Куманово е 7% од Македонија, стално потенцирам. На таков програм на култура добиваме 3.000 евра за цела година, за целото културно доживување. Па сега вие новинаите процените дали се тоа доволни средства, ако у некои други заедници се дават за некакви случаи, овакво лето, онакво лето, овакви настани со енормни суми пари. Еве, вчера објави дека неколку уметници добиле по 10.000 евра за по една песна, а нашиот град, кој е 7% од популација, добива 3.000 евра на годишен ниво. Мислам дека анализата треба да биде во ваши ръце. Може ли не може да се воздржам од сите овие искажувања. Овие тројца луѓе со еден недостатък, доктор Ристо Келешев, како прв човек на тамбурашкиот, кумановските тамбураши, започна да го организира овој фестивал. Градоначалникот како градоначалник, Нино и Келешев како представници од тамбурашкиот оркестар, а јас како директор на Национална установа Центар за култура. И тоа беше најприродна работа да една таква установа која има еден преубав простор, кој има вработено стручни лица, има целокупна техника и се она што е потребно за една успешна организација, и така и го направивме тој фестивал и имавме директен пренос од македонската телевизија. Директен пренос, изненадена беше цела Македонија. Каде е ова? Така го уредивме тој амбиент да беше стварно еден убав нов момент во музиката во Македонија. И се одеше така додека политиката не се меша во тоа. Значи, јас како директор на Центар за култура ја работите таа работа, ама не само ја, целиот Центар за култура. После тоа Центар за култура, бидејќи е национална установа, тој како да не припаѓа на овој град. И од тогаш наваму ние културата ја преселивме на градскиот плоштад, на Кејо, во Пелице, се во некои импровизирани услови, а не таму каде што му е местото на тоа. И она што реков беше престижно, директен пренос 2 дена на македонската телевизија, да доаѓаме до ситуација, ова што го рече и градоначалникот, да плаќаме за да некој врши пренос од овој настан. Многу ми е жал што овие неколку последни години овој фестивал, кој имаше една нагорна линија во однос на ние не поминавме од некои непознати причини од еден потесен простор на градски плоштад. Сите овие имења што сега се шетат из Македонија и гостуват во другите градови што не е било и на нас, беа на овој градски плоштад, први на овој градски плоштад. Меѓутоа, се гордееме со тоа што и покрај сите овие општо познати притисци што ги има Куманово, продолжуваме и понатаму и се надеваме на подобри денови и плоштад и многу позвучни имења, меѓутоа и оваа понуда што имаме во рамките на сегашните можности, ќе видите утре и задутре дека е одличен избор и ќе продолжи традицијата на тамбурашкиот фестивал во Куманово и понатаму.